Премиере, не знам зошто со такво понижување гледате кон социјализмот, кога основните услови за живот во оваа држава се изградени токму од социјалисти. И секогаш бегате од жешките теми. Зошто не воведете данок на луксуз? Тоа не ли е европска политика? Цела Европска, не, тоа е данок на солидарност, друго е данок на луксуз. Данокот на солидарност ви е во договор со ВМРО-ДПМНЕ никогаш да не се изгласа. Комисијата никогаш нема да биде свикана. Вие повикувате на некаква си стручна расправа, меѓутоа немате ефективна волја тоа да го спроведете. Зошто не воведете данок на експлоатација? Зошто не воведете данок на наследство на милионерите? Значи, тоа се социјалдемократски политики. Па зошто не ги воведете? Вие и за провизиите се согласувавте со нив, со мене, па кога го поднесов законот, не се согласувате. Вашите пратеници не го гласаа тој закон.